Иако податоците за продажбата на возилата за минатата година во Европа сѐ уште се чекаат, не е рано да се прогнозира кој ќе биде прв. На Volkswagen Golf титулата тешко кој може да му ја земе, додека врз основа на бројките за првите 11 месеци на електричниот престол ќе заседа Renault Zoe. Францускиот производител во тој период забележа пораст на продажбата на електричните возила за 80% на вкупно 96.000 примероци. Од нив 84.000 се Zoe, заради што од Рено тврдат дека го имаат најдобро продаваниот електричен автомобил во Европа. Претставен е во 2012 година и веќе добро етаблиран, додека вкупно се продадени 270.000 примероци од него. Големиот лански пораст се должи и на обновувањето што го доживеа во 2019-тата, заради што неговите творци сметаат дека вистински го понудиле она што европските купувачи го бараат. Него лани му се придружи и Twingo Electric, од кој допрва се очекува да покаже што умее. Придонес за добрите бројки на Рено имаат и електричните комерцијални возила Kangoo и Master.